Огранокот на ДУИ во Гостивар денес на пресконференција излезе со критики до актуелниот градоначалник Арбен Таравари, посочувајќи дека промовира и присвојува туѓи проекти. Како примери од Демократската унија за интеграција ги наведоа зголемувањето на платите во комуналното претпријатие, како и неколку инфраструктурни проекти. Актуелниот градоначалник на општина Гостивар ја споделува во јавноста веста дека тој ги зголемил платите на вработените во јавното комунално претпријатие Комуналец за 75% во периодот од 2013 до 2017 година. Нема сомнение дека зголемувањето на платите во која било институција или претпријатие е за поздравување, но сакаме да ви ставиме до знаење дека до зголемување на платите дојде како резултат на зголемувањето на минималната плата на централно ниво од страна на централната власт, чиј составен дел е Демократската унија за интеграција. Проектот СЕКО, проект за водовод втора фаза, кој се финансира од швајцарската влада и од германската влада, кои се добиени како грантови уште во 2016 година, во времето кога со општина Гостивар управуваше градоначалникот од редовите на Демократската унија за интеграција. Четири градинки, финансирани од УНИЦЕФ и од германската амбасада, кои ги најде како готово изградени уште од 2017 година. За искажаното од политичките противници, актуелниот градоначалник искоментира дека граѓаните знаат кој што работи и своето мислење ќе го дадат на престојните избори. Не сме криви ние што на 29 октомври 2017 година граѓанинот во Гостивар одлучи Таравари со екипата да ја раководи општината. Сега ја ги разбирам, нивните соништа не биле реализирани, не можеле да ги реализираат повеќе проекти со канализација, со водовод, со градинки, со реновирање на училишта, со зелени површини, со велосипедски патеки, со младински центри, да не бројам уште многу, огромен број на проекти. Сега тие, можеби нивните соништа не биле реализирани, ние реализиравме скоро сето тоа што го кажавме во 2017 година, на крај граѓанинот одлучува. Ете кај се изборите, ја им посакувам успешна кампања. Ете кај е 17 октомври, граѓанинот на општина Гостивар ќе го каже последниот збор. Во пресрет на локалните избори, реакции и закачки меѓу Демократската унија за интеграција и Алијанса за Албанците се сосема очекувани, со оглед дека нивните кандидати ќе ја водат жестоката битка за градоначалничката фотеља.